Делчевското основно училиште Ванчо Прке ја доби зелената полиса, со што се запиша како прво училиште во Македонија што го доби овој значаен документ во рамки на екологијата и енергетската ефикасност. Училиштето доби уште едно од низата зелени знамиња, а има реализирано и низа на проекти, поддржани од организацијата ОХО, како работа на програмата и интеграција на екологијата во македонскиот образовен систем. Денес во училиштето беа презентирани сите активности од проектот, што резултираа добивање на зелената полиса. Ова е уште еден во низот успешни проекти кои се имплементираат во општинското основно училиште Ванчо Прке во Делчево. Очекуваме дека буквално сите работи кои се предвидени во проектот ќе бидат реализирани во најблиска идни. Целта на денешниот настан е промоција на крајните резултати кои што ги имаме добиено од проектот кој што е финансиран во рамки на екомрежата, програмата за интеграција на екологијата во македонскиот образовен систем. Беа промовирани чекорите кои што ги имаше и активностите кои што ги имаше овој проект, како промоција на самиот проект на почетокот во медиумите и во локалната средина. Зелената полиса, кој што е документ кој што е направен во рамките на овој проект, понатака изработката на стратешките документи согласно со овој проект, кои што беа промовирани претходно, и на крајот овој настан е со цел да се прошири и да се зајакне и подигне свеста на населението за заштита на животната средина, а најголема цел имаме подигање на свеста на учениците од најмала возраст за нејната за животната средина и незината заштита. Врз основа на зелената полиса училиштето изготви 3 стратешки документи со кои ќе аплицира за проекти кои имаат за цел штедење на вода и енергија и намалување на штетните гасови во природата. Во рамките на овој проект направени се 3 стратешки документи кои што понатаму се употребени за аплицирање на некои меѓународни програми и програми од страна на некои амбасади кои што се во Република Македонија, така да се надеваме дека во следнава година и следните неколку години ќе успееме да ги реализираме сите овие чекори и да го решиме еден од најгорливите проблеми кои што го имаме во училиштето во соработка со директорот, а тоа е енергетската ефикасност и загубите на енергија во училиштето. Една од активностите што училиштето во рамки на Зелената агенда ја спроведе беше конкурсот за ученици кои твореа на тема "Моето училиште е зелено училиште", а денес на презентацијата на најдобрите 3 им беа доделени награди од училиштето.